биде нешто посериозно да направи, а ова беше почна од Лишич преку Лемос, еден одличен центаршут и за Милосавич идеална позиција од неколку метри да ја смести топката во празната мрежа. На истекот на 35-та минута Варда доаѓа до предност. Еден од двајцата младинци во составот Михајло Милосавич. Пај да видим уште еднаш. Ао, многу простор како да немаше никој, погледнете, сите беа или на 5 метри или на 12. Но никој онаму каде што беше Вардаровата 19. Најубавото нешто што